Второлигашот Пелистер прави комплетен ремонт во ростерот за следната сезона. Битолчани се наметнуваат како прв фаворит за шампионскиот пехар и сигурно враќање во првата македонска фудбалска лига, што ќе значи експресен камбек во елитното друштво. По назначувањето на Борче Христов за нов шеф на стручен штаб, започна и процесот на екипирање на Пелистер за следната сезона, а се носат искусни и проверени имиња. Клубот најпрво ја продолжи соработката со неколку фудбалери од претходната сезона, како Кире Ристевски, Стефан Спировски, Натаниел Димовски, Јован Мармачовски, Христијан Гроздановски, Христијан Стојановски, Габриел Крстевски, а притоа беа представени неколку искусни имиња, кои се повратници во битолскиот тим. Пристигна Марти Мирчевски, кој се врати дома, Петар Лямчевски, Симеон Христов и Јордан Ченумовски, кои исто така се нови следувања на тимот од Пелистер и всушност се повратници. Во дресот на Пелистер следната сезона ќе бидат Даниел Тасев, Максим Славков и голманот Давид Иловски. Вчера шефот на стручен штаб Борче Христов имаше првата прозивка, со што Пелистер ги започна летните подготовки, а во рамки на истите ќе бидат одиграни и неколку пријателски натпревари од контролен карактер за проверка на подигањето на формата на новата сезона која стартува на 15 август. Битолчани дефинитивно се наметнуваат како главен и прв фаворит за шампионската титула, а новата сезона Пелистер ја отвора на домашен терен против дебитантот Камјани. Андреј Кудија не ја закачи оваа топка, тој се жали на туркање, овде барање на елементи за пенал, меѓутоа нема ништо од тоа, продолжува играта. Еве овде Јордан Чанумовски. Додадена топка до Вилан Керим. На моментот земена топка од Бабунски, Миленковски, Бојан Спирковски.